По 9 месеци, Кочани излезе од була. Обштината ги врати сите долгови кои актуелната локална гарнитура ги наследи по преземањето на власта. Првиот ден од мандатот, градоначалникот Илиев го почна со минус на основниот буџет од 76 милиони денари. За 9 месеци подоцна, салдото да е во позитива. Преку политиката на контрола на сите трошоци, финансиски ја консолидиравме обштината и денес општина Кочани е општина без долгови со салдо на сметка незамисливо за годините пред нас. А притоа и утврдена динамика на плаќање на сите идни обврски кои ќе произлезат од активните проекти кои се работат во моментот. Илиев ја преседе градоначалничката функција на 25 октомври. Тогаш на пресконференција информираше дека Кочани вкупно должи 2,6 милиони евра. Околу 800.000 евра беа тековни сметки. Понатаму над 700.000 евра неплатени сметки за училишен превоз кои сега се сервисирани. Дополнително општината има и финансиски обврски за отплата на ратите од земените кредити од Светска банка, од кои едниот кредит има остаток за враќање од 19 милиони денари до 2022-та, односно нешто повеќе од 300.000 евра. А другиот што доспева за враќање до 2027 година е во износ од 57 милиони денари, односно околу 1 милион евра.